Почитувани сограѓани, во делчевската фирма Милтекс Кал деновиве интензивно се шијат платнени заштитни маски за лице. Тие ќе бидат донирани на делчевската полиција, здравствените работници, пожарникарите, граничната полиција, вработените во Царинска испостава Делчево, на сите ученици во основно и средно образование, кои што ќе бидат поделени преку нивните одделенски раководители и мобилните тимови од општината, на корисници на услуги во дневниот центар, на Здружението на пензионери и на сите лица од социјално ранливите категории. Се изработуваат околу 6000 парчиња маски за повеќекратна употреба. Платното за изработка на маските го обезбеди општина Делчево од беровската фирма Алкалоид, додека сопственикот на фирмата Миле Иванов доброволно и бесплатно ќе ги изработи маските. Јас како градоначалник на општина Делчево ја поздравувам оваа самоиницијатива на нашиот сограѓанин Миле Иванов, истакнувајќи дека хуманоста и општествената одговорност се најпотребни во време како што е оваа криза. Изразувам благодарност до нашиот сограѓанин Миле Иванов, кој несебично се понуди за потребите на граѓаните да ги сошие овие маски. Сега е време за сериозни одлуки и постапки. Сега е време да си помагаме едни на други и да обезбедиме заштита на нашите вработени во полицијата, здравствените работници, пожарникарите, но и за сите други граѓани кои што секојдневно се на работните места со цел сите ние да бидеме заштитени. Јас ги повикувам и другите фирми од Делчево да покажат иницијатива и на свој начин да ја покажат својата хуманост и општествена одговорност. Маските ќе почнат да се дистрибуираат од денеска. Како градоначалник сум во преговори со други текстилни фабрики да во најкраток рок бидат изработени уште околу 8000 маски, за да може да ги снабдиме и сите други наши сограѓани. Ви благодарам.